ja spasimo Makedonija zajedno i da ne bidete zapameteni kako predavnici i izrodi na site naše pokolenija. Sega već nema prostor za igranje na dve stolčija. Ili ste su narod, ili večno će bidete zapameteni kako njegovi satrapi. Sjetite se vo tišinata na noćta na legendarnite zborovi na Brašnarov, su koji je otvoreno za sedanijeto na Asno. Во овој момент, во ово историско место, Светеоцец Прохорчински и на овој историски ден, Илинден, кога објавувам да е отворено првото антифашистичко собрание, со радост и пред нежените очи гледам како се раздвижиле сите реки од Чиња до Вара, од Места и Бистрица. Заплускува е цела македонска земја, сакајќи да измијат од македонскиот народ десетековните од робски срам од пропаста на Саимоловата држава, за да се роди денеска нова, светла и слободна македонска држава. И инспирирајте се од неговите визија и борба. Не се предавајте, не се продавајте, не започнувајте нови 10 века робски срам. Излезете со нас, елате да се прегрнеме, заедно да се избориме за нова надеж. Нема да биде лесно, но нема да сте сами. Со овци бидат милиони македонци од Македонија и целиот свет. Ќе ве славиме како Брашнаров еден ден. Не дозволувајте да ве запаметиме како коте од рулја. И не дозволувајте други држави да ви подигаат споменици како нивни херои. Да живе Македонија! Вечна Македонија! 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 Ovo je pismo koje je pročitao, sada će da nam zbor...